И добре дојдовте во уште една епизода од Енглан Грасблог. И да, прво ќе ви ги кажам новостите што ги има, а тоа е дека ми израсна мелонот. И дека ми кочи многу. Но добро. Еве. Мелонот го земав. Супер. Е сега, имам, колку се ова, 7 стека Cobblestone и овие се сите енчентувани. И друга новост е дека треба да го исцепеме дрвото. Па ајде. Зошто кочи толку? Добро, не е битно. Ајде, излези од тука. Еј. Добро, оди надолу. Опа. Супер, и ова е новоста. Чекај, не е ова. Vmob спонерот не е новост. Добро. Многу кочи, не знам што му е. Еве, гледате овде. Овде е се ископано. Мислам, не е се. Нима доста работи ископано. Така да, да. Тоа се новостите. Опа, тука. И друга сегашна новост е дека е вечер. И дека ми гори таму нешто. Нема ти да гориш. Супер. И да, не ми кочи толку. Супер. Сеплинг. Е, сега, што планирав јас денеска да работиме, тоа е... А имате 10 секунди да погодите. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ако не погодивте, што да правам? Тоа е куќа. Па, ајде да се упатиме кон местото за градење на куќата. Прво, ќе направиме слебови. Чекайте малку да се... Еве, ова, например, сега тука не ми треба. И ова, и ова, и ова не ми треба, не тоа тука да оди, то оди во овој чест. Мелон, мелон, еве мелон. Амамамамамам, добро. Сега да направиме слебови, колку, не знам. Еве, ова ќе е доста. 48. Добро, доста ке. Сега, на која страна да ни биде куќата? Јас мислам натаму. Не знам зашто. Па, ајде. Одиме. Ќе се оддалечиме. Не, многу. Уу, види ова колку е големо. Уу, ова ќе биде копање до безвес. Добро. Еве, тука ќе ни биде куќата. Чекајте. 1, 2, 3, 4, 5. Треба уште. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Е, супер. Е, сега, не, 12 на секоја страна. 12. Добро. Сега и натаму 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Сега наваму 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Поточно на оваа страна ќе биде 24. 1, 2, 3, ајде 3. И немам веќе слебови, супер. Значи ќе ми треба ужасно многу. Па види, овој кабалстон нема да ми стигне ни за слебови, а не па... А, супер. Ова целото. И ова нема да е доста.
I ova nema da je dosta. I ova nema da je dosta, no ajde, da se nadevame. I svega vaka nešto. Ovdje treba isto tako da je 24, a ne 12. Ajde. Ujas tuka treba torče si da stavam. Vidiki možet mobovi da mi se stvorat, a to ne bi bilo dobro. Ne tuka, kaj se brzo. Ušte gi nemamo mobovite, no... Ja stignem li? Ja stignem. Dobro. Da pazam samo da ne padnem vidiki. Ako padnem, teško mene će biti. Dobro. Mirno tuka. Dvanaest. Evo se ga. Jeden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest. Super. Sega cijelo ova treba da bide 12 po 12 po 12 po 12. To znači mnogo gradenja, a črnkovite kegi, kaj se mesteše to, video na 8. Super. Dobro, na početok je koči, no podocna nema. 12, super. Сега и на ова му требаше 12, така? Така ми се чини, но... не кочи толку. 1, 2, не, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12. Супер! И тука... Ајде, ова кога ќе го завршам, ќе... не. Но зашто? Кога можам сега цела епизода да ми биде правење на платформа. Може. Само да видам до кај треба. Треба уште едно 5. 3, 4, 5. Погодив ли? Не, требало 6. Добро. Или сепак сум грешка. Не знам. Не е битно тоа. Ајде. Ајде, оди, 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 оди. Добро, заедно сум зрешил во бројањето. И како што гледате, ова ќе биде голема куќа. Доста голема. Ајде. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Изгрешив заедно, но не е битно. Efficiency 1 и чао. И веќе снимам 8 минути, а... Не со... Леле, ќе градам платформа со торч. Браво за мене. Ах, добро. Ќе ми треба многу. Едино оваа страна сега додиме. Оваа епизод... И мислам дека за Englund Grass блок вака, секе правам во епизодата. Ова морав бидејќи... Морав да чемтувам да направам Diamond Pickaxe бидејќи ке... Уште едно. Бидејќи еве. Ми требаше многу кабелстони, но ако од сега натаму, се ќе правиме во епизодата. Зашто гледам натаму, добро. Е да, треба да стопирам, па ајде, се гледаме. У ствари нема. Не, ќе стопирам, ајде, па се гледаме веднаш. Еве ме, не се ни поместив. Само стиснав F9 и повторно F9. Е, оп, пуф, пуф, пуф. Ова епизода може и да биде готова. Не, ај ќе пополниме нешто. Ајде.
Ovo će bude mnogo interesno da se pravi. Skrši se svega ti. Bravo za tebe, Andrej, bravo. Su ljubilnica kje kršam. Može bi trebaše po navamu da go napravam ova, no ne češamo se. Može bi trebaše po natomu da odimem se ova, no ajde. Zašto se češam ciljot, ne mi je jasno. Dobro. Ajde. Wow. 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 Za ovak je mi otide nevjerojatno mnogu cobblestone. Super svega. Da. Uff. Znači, ova cijelova da go potpunim je ki ni treba malku poveći od normalno kogolstvo, no ajde svega, Andrej. Ti sakaš da go praviš ova. Sakam da snimam neki modpack. Naprimjer, što velite za Sky Factory 2? No ne bi moželo svega to vednaž da se snima vidik i... Znajete. Ќе ми кочи ужасно, но... Можно е да го снимаме Sky Factory 2. Бидејќи е доста интересно. Има повеќе од 100 и нешто модови. Што значи дека ќе е супер. И потрошив уште еден стек, но нема врска. Имам уште многу. Значи, за едно од овие дуки ни треба едно 3 стека. Кабелство. Слебови и тоа, а не цел блок. Така да... Је. Еве, ова е подполнето. Сега уште да го осветлиме. Да не може да се створи ништо овде. И да. Ајде да го истрошиме ова, па ќе ја завршиме епизода тоа. Зарем не? Супер. Ова е кул. И кул ми кочи, но ајде. Чекай да си го вземам ова, ќе ми треба за тука. Уф, еве. Еве зашто го зедов. И не. Не ми е сигурно тука. Добро. Не знам што да зборувам, ова ќе биде досадна епизода, но ајде сега што. Сакам да снимам. Ајде тука. Супер. И уште малку. Ти така. И ни порасна дрвото. Екстра. Или нема да ни треба 3 стека. Не знам. Но 2 сипол, сигурно. И повеќе. Добро. Ајде тука. Имам уште еден стек. Тоа ќе биде доволно да го завршиме и ова. Така да супер. И после да го ставам видеото на upload. Само нема да снимам како копам каблстоун, бидејќи тоа е на вистина многу досадно. Ајде, скрши се така. Тука. И тука. Ти. Ти. И ти. Да, не ти, туку ти. Скрши се, супер. И ќе имаме доволно, супер. Не. Нема ти тука да стоиш. И уште овие 14 тука ќе ги ставам и тоа ќе биде тоа од ова досадна епизода. Но треба да се стави ова, да се осветли, да, тоа. Тоа треба. Супер. Добро, значи таму, тука, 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 не тука. Добро. Значи, тоа беше тоа од ова епизода.
Се надевам ви се допадна. Ако ви се допадна, ставате лайк, споделете го видеото. Коментирайте нешто вака. Само малку, вака, коментирайте нешто. Небитно што. И да, не заборавајте subscribe. Па тоа беше тоа и чао.